Денес се собравме да ја браниме од предавствата, од сите страни и од оние од внатре во собранието на Македонија. На почеток сакам да ви информирам дека денешниот протест против предлог законот за употреба на јазиците го организираат Светскиот Македонски конгрес, Македонскиот манифест, Граѓанската иницијатива Сотец Ивица Тодоров, Сдруженијето Преродба, Семакедонскиот национален совет Македонијум, Сојузот на македонците со исламска религија, Сдруженијето Тврдокорни. Утре на протестот ќе се придружат и македонските патриотски сдруженија, како што најавија во својата објава. Ќе ви се обратам во името на Светскиот Македонски конгрес и Македонскиот манифест. Почитувани браке и сестри македонци и македонки, по род и по државјанство, сите може да ги следиме директните преноси во фудбал од дома, на мобилен, од лаптоп или од телевизор. Но луѓето одат на стадион да ја почувствуваат силата со сите кои навиваат за тимот што победува. Силни сме кога сме повеќе, затоа што силата е во единството. И ние сме овде да ја почувствуваме силата на повеќето од нас пред собранието, против донесувањето на законот за употреба на јазиците, бидејќи тој е неуставен, не е европски, ги руши унитарноста и територијалниот интегритет на државата, ја редефинира државноста, ги дискриминира помалите етнички заедници, ја дестабилизира земјата и врши мајоризација на едно малцинство врз мнозинството. За жал, се злоупотребува за локалните избори што престојат. Нам не ни се виновни тие што не се со нас денес и тука. Горди сме и достојни затоа што ние сега сме заедно да ги испорачаме нашите барања до тие во собранието. Ги повикуваме пратениците и од ВМРО ДПМН и од СДСМ и нивните коалициони партнери да внимаваат како гласаат, да не гласаат против националните и државните интереси на Македонија, бидејќи Македонија е унитарна држава. Се разбира, настаните од Движењето за заедничка Македонија на 27 април годинава оставија трауми кај многумина, разочарани да не дојдат пред собранието, затоа што додека едни аплаудира, а други со насилство власта ја презедоа, некои завршија во Идризово. Сите испраа раце од народот. И затоа барањето за аболиција или амнестија на тие кои настрада како колатерална штета според сценариото на Калето. Ние не сме немокни, колку и да сме. Гласот на народот и силата на нашиот збор продираат длабоко во подсвеста на јавноста и на пратениците во собранието, да не ја носат клетвата на предците и на генерациите кои растат и доаѓаат за предавството на државата и нацијата. Може би законот за употреба на јазиците и ќе го донесат, но нема да одмолчиме со отпорот. Битката ќе ја продолжиме. И затоа бараме, прво, владата да го повлече предлог законот за употреба на јазиците, затоа што е потребна предходна стручна и научна дебата и решение во согласност со Уставот. Второ, доколку законот за употреба на јазиците сепак биде донесен, ќе побараме писмено председателот на Републиката да него потпише указот за негово прогласување. Трето, ако сепак законот биде објавен во службен весник на Република Македонија, ќе поведеме иницијатива до Уставниот суд да го поништи законот како неуставен. Четврто,
ја разгледуваме опцијата за собирање 150 000 подписи од избирачи заради распишување задолжителен референдум за законот за употреба на јазиците, договорот меѓу Македонија и Бугарија од 1. август 2017-та и забрана за промена на името на државата со референдум, со промена на уставот или со ратификација на меѓународен договор во собранието. Почитувани, името на државата се состои само од еден единствен збор. Зборот Македонија, без додавки и без придавки, и за внатрешна, и за меѓународна употреба. Тоа македонскиот народ и македонските државјани во апсолутно мнозинство го потврдија на референдумот од 8. септември 1991 година. НАТО и Европската Унија не се достојни за промена на името на државата и идентитетот на нацијата. Брисел и Вашингтон не смеа да заборават дека христијанството во Европа доаѓа од Македонија. Првата покрстена христијанка во Европа од светиот апостол Павле е македонката Лидија, како што писменоста и покрстувањето на истокот и во Русија е од нашиот древен Охрид, од Македонија. И петто, како не заборав, основано Охридскиот договор беше унитарниот карактер на државата и почитувањето на етничката и верската карта на Македонија. Не постојат, така пишува, територијални решенија за етничките прашања. Така запишаа договорните страни на 13. август 2001 година. Секое изместување од овие основи имплицира долгорочни последици по државата и нацијата. Затоа бараме реципроцитет во односите меѓу Македонија и Албанија. Бараме договор за траен мир и добрососедство меѓу Македонија и Албанија и историско македонско-албанско помирување. Меѓутоа, врз меѓународниот принцип на еднаква сувереност, што подразбира заемно почитување, соработка по сите прашања од заеднички интерес на реципроцитетна основа и со немешање во внатрешните работи. Нашиот слоган е «Што за албанците во Македонија, тоа за македонците во Албанија».